На претседателските избори јас ќе гласам за кандидатот кој што ќе го поддржи ВМРО-ДПМНЕ. А кој ќе биде кандидатот, ќе знаете, претпоставувам, некаде доцна поплането на 16 февруари. Во оваа држава, очигледно е, откако СДСМ и Зоран Заев се во владата, често пати правиме компромиси со законите. Законот е јасен и принципиелен. Како ВМРО-ДПМНЕ не можеме да дадеме лош пример и да правиме компромис со законите. Законот вели 100 дена пржинска врата пред одржување на парламентарни избори, без разлика дали се тоа редовни или предвремени. Како човек сум легалист и никогаш во животот нема да си дозволам компромис со законите, правото и правдината во оваа држава. Зборувате само за победи, сигурни сте дека ќе победите на претседателските избори? Јас сум победник по природа и само за победи зборувам. Да, но ако бидете поразени на изборите, дали ќе преземете одговорност и Органите на партијата ќе одлучуваат за одговорноста доколку, се разбира, се случи пораз на претседателските избори, но по природа и како човек сум победник и секогаш верувам во победа, така ќе биде и овој пат. Затоа што во првите редови, заедно со предлогот на ВМРО-ДПМНЕ, ќе ја водиме кампањата, ќе водиме една принципиелна, честита, искрена кампања.